Дека на Балканот сѐ е можно, сведочи обидот на кафанџијата од Гниљане, Косово, да го прошверцува преку граница царот на животните. Деновиве косовската полиција уапсила маж од Гниљане под обвинение дека во кафез се обиде да прошверцува жив лав во неговата татковина. Меѓутоа нема детален опис каде бил сместен лавот, дали и каде бил скриен и особено како реагирало животното. Се знае само дека обвинетиот лавот го транспортирал од Албанија, а имал за цел да го чува покрај својот ресторан, како своевидна атракција која треба да привлече повеќе гости. Меѓутоа, откако е откриен, наместо да ја подобри заработувачката, заработил притвор во траење од еден месец. Животното наводно било прошверцувано од Албанија преку планински патишта, без каква било пропратна документација. Лавот во претходните 4 месеци бил туристичка атракција во ресторан кој е познат по тоа што има и зоолошка градина.